Добра вечер, Македонија. Навистина сум среќен дека и оваа среда ќе направиме одлично шоу, но ова навистина ќе биде специјално шоу затоа што првенствено ќе бидеме многу забавни како и секоја среда, така и ова. Но како и секоја среда, така и ова ќе бидеме навистина многу мотивацијски настроени кон вас, нашите најсакани гледачи. Ова среда ќе биде посебна навистина по многу работи, но првата работа што ќе биде посебно оваа среда ќе откри нашиот говорител, еден единствен Александар Темелков. Добро вечер и од мене, почитувани наши гледачи. Драго ни е да сте повторно со нас. Пред се имаме изненадување за нашиот гостин. Не, сега си ти ќе се фатиме за гуша, што би рекле за шија. Ова е веќе лична навреда. Јас го сметам ова за навреда. Филип Петровски, популарна јавна личност, која што честопати гостувал во мои претходни емисии кои што сум ги работел. Од денес и секоја среда понатаму, голем аплауз за Филип Петровски. Затоа што ќе биде говорител во Icon Show. Не за џабе, јас не ќе да го најам, сакав таа чест да те оставам тебе. Фала ти. Така да еве би направил едно изненадување заради тоа што денес ти е роден ден. Една песна од мене. Ајде да чуеме. Денес ми е роден ден, ајде друштво со мене ќе честам јас. Дискотеки, клубови, се нека се отвори, ќе славиме до 3. Благодарам многу, Александар, оваа песна ти, мислам ова е како честитка, ти благодарам за честитката. Филип Петровски, прв пат ќе се снајдеш и знам дека ќе се најдеш во оваа улога како водител. Добро дојде во Icon Show, од сега ова е твоја емисија, како се чувствуваш, дали има опција кога ти понудив работа и дали си среќен? Викам, ми врти да што врти сега, вика. Ама нема врска, се видовме неле кафе, така да среќен сум еве што ќе работиме заедно, така да ти благодарам и на поканава и на поканава да бидам и водител твој исто тука со тебе. Така да, ајде да направиме шоу. И со Александар, извини. Па сега за разлика од вас двајца, јас сум уште посреќен од вас двајца, затоа што имаме специјален гостин на многу позната скопска личност, градска фаца и еден од само вака ќе го најавам. Со една реченица. Најдобриот фризер во Македонија, а и на Балканот, зашто да не. Тоа е факт. Љубиша Петрушевски, така звани Бубе, добре дојде во Icon Show. Фала на поканата, честит задоволство ми е што сум дел од Icon Show, се надевам дека ќе Сигурен биде. интересен. Сигурен биде. Како си, Бубе? Одлично. Одлично. Ќе бидеме поодлични кога сите заедно уште еднаш ќе го прашаме уствари колку години правиш? Јас сега? Да. 28. И 28 години. Како иде бързо време. Што се наоѓаш прв пат во улога на водител и го прославуваш твојот 28 роден ден. 3-4. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday dear Стојан, Филип. Happy birthday to you. Среќен роден Филип. Ви благодарам. Ако ти кажувал некој дека на 28 години кога ќе полнеш дека ќе бидеш во улога на водител и тоа вака работа да го прославиш роденденот, дали би верувал? Искрено не, сум го прославувал јас секако, ама било некоја фирма или било со друштво, било така да сега во вака не. емисија и тоа покрај нели нашата најдобра публика, многу бројна публика, така да Филип, сакам да ти испрашам. Ајде испрашајме слободно. Да видам како ќе го најавиш за почиток и како ќе начнеш првата тема со нашиот гостин Бубе. Со оглед е тоа дека едно врапче ми каже дека сте приватни пријатели, така да еве да слушаме. Да, со Бубе сме многу време пријатели, така да ајде да пробам вака, ајде. Ајде пробај. Сега идеме, добро вечер, Ајде, идеме, добро вечер, драга публико. Денеска стартаме со Icon Show. Тука ќе бидам јас со вас секоја среда, ќе се дружиме, ќе правиме шоу. Вечерашен гостин е Бубеин, мој пријател, многу добар пријател, другар. Така да со Бубе вечерва ќе ви Уживаме. така. Така да ќе почнеме со Давид да ни се представи кој е Бубе, што работи Бубе и така. Па ја да ви се представам, јас сум Бубе. Давид ќе го најави. Јас кажав најдобриот фризер во Македонија и пошироко Бубе, кажи ми
Како си вечерва? Мислам, зборевме за таа тема. Дали те воздемиривме со оглед на тоа дека стиваме навечер, дали навечер работиш или па само преку ден работи твоето студио? Значи, здраво пред се уште еднаш. Што би кажал, секако дека работата се одвива преку ден, навечер сум слободен и го користам моментот за уживање. Најчесто со моите миленици да прошетам, може некојаш и да седнам, некој кафенце да испијам и да поуживам. Например, со миленикот Филип, миленичето. Па добро, има и такви моменти. Ова малце поголема Милена. Најако беше, јако се запознам со Бубе и сега седиме кај него и само слуша Гордано! Љубицо! Викам, кој чекај се, кој е Гордано, кој е Љубица? И само гледаш дека кучиња идат, таму на црвено бело. Викам, тоа никад не може го забравам, тоа секад го зборам и многу јако. Нема Гордано! потреба да кажуваме, сите гледачи знаат, но уште еднаш да кажеме, Бубе, каде се наоѓа твоето студио? Значи, во центарот на градот, на Ленинова, поранеш, на Ленинова, сега понова нели Аминта трети, така да во близина на грчката амбасада. И таму аца ќе одиме да правиме фризури, ако не прими Бубе. Ке најдобриот Бубе. Така. Бубе, кажи ми што има ново во твојот живот, што ќе се пофалиш? Па во принцип, нели, секојдневни обврски, секојдневно креирање на убави фризури, некоја се случува, нели, и да отидам и на некој саем, семинар, ја неодамна се вратив од едно такмичење, каде што го водев дел од мојот тим, бевме учесници и нормално се здобивме и со награди. Така да, навистина... Тоа нас те радува, не случајно си во Icon Show и тука ќе добиеме награди, да не се секираш. Така и Филип ќе добие награда, ако се покаже како добар ворител, малку ми изненадува во негативно Ако конотација. не ќе носиме на олимписки базен. Мора и на Добар. Во негативно, Да, затоа што првата рубрика од прашањата не ми ја, ама добро, ќе збориме, ќе се прва, се ова му е прво искуство на Филип. Така. Значи да се бил невин. Кога се нели кога станува збор за емисии за ворителство. Така да еве сега Филип ќе изгубиш таа невиност, ти ќе станеш ворител и се надевам дека ова улога ќе ја одиграш во најдобро. Може Светло, какви беа твоите почитоци? Кога изрази во тебе, кога е пронеде во себе таа желба да станеш фризер? Многу интересно, значи ја средно училиште имав запишано во... Корчагин. Не. Никогаш не би ни замислил. Средно електротехнички училишен центар Михајло Пупин или веројатно сите го знаат како Коце Метале. Да. Така да сосема спротивно од тоа што ден денес го работам. Љубовта кон фризерството веројатно се појави премногу млад, значи веќе во моето детство, во моментите кога запознав што е убаво, нели, едноставно мојот сен се будеше во тоа што гледав филмови, ме интересираат часописи, списанија, спотови, музички, актуелни. Еден моден дел, да. Да, кои што нели го надополнија мојот сен за естетика на некој начин. Така да веројатно многу одамна. Епа добро, тоа таму на колку години тогаш еве фигуративно 13 кажано ги години. фати ножиците во рака. На 13 години. Стварно? Било, па да, значи тогаш почнав прво со другарите. Аха. Не мораше на никој да се вежбаш да се тренираш, како Да, само пич. после И да тоа- ги упропастиш на нула, Па ги да. испоставиш и така. Не, најголемиот преокрет се случи кога почнав една другарка да ја виткам, значи ја од другари, нели, класични машки шишања со машинка и така натаму. Стигнав на момент на виткање и направив перфектно, нели, изгледа тоа прво палмашко. И така на некој начин ми се отвори видикот и за женската убавина. Тука имаме едно многу интересно прашање, првин морам да те прашам, тоест Филип сака да те праша Јаце, која генерација си бе? Во нивно име прашувам. Да, да. Океј, ја го прашав. Иако сме пријатели, ја заборавам сега, викам, Бубе, извини. Аце праша го ти. Која генерација, секоја не е тајна, да откриеме на нашата публика. Па веројатно многу зрел и Во бројки кажи си. по слободно. бројки 900. И прва. Не. Која? Многу. Добро, значи Бубе сака да каже кај 1900 и некоја, нема да ги ни открие годините, но еве ќе му дадеме задача на Филип во текот на емисијата да ги открие годините на Бубе, затоа што
Не, шала на страна, тоа се твое право ако не можеш, ако не сакаш да откриеш. Океј, сепак изгледаш многу убаво. Како млад дечко. Па е млад дечка, Да. Бубе сега. Како е, како? момче. Да, тоа како беше грешката, така? Да. Да, во кое време и да си работел како да си почел да работиш како фризер, сепак за жал во Македонија ќе се соочиш со предрасуди, со стереотипи. Дали во твое време, кога си имал 13 години, кога си ги фатил ножиците во рака и машинката, се надам дека тогаш постоела машинка во твое време, да кога си почел со фризерај, дали се соочил со стереотипи, на пример, како фенираш жени, виткаш коси на жени, стереотипи, Како, хейт, коментари. Во периодот кога почнував, баук беше машко да биде женски фризер или да работи тоа. Беше нели као женски работи. Која година беше тоа за прв? Далечните 90-ти. Аха, добра. Значи си имал притисок од околина. Па да, у принцип тоа беше сосема несвојствено и нереално. Се знаело, барем во тој период беа поделени машки работи и женски работи. Зошто било тоа така тогаш? Па, зашто? Затоа што живееле во едно такво време. Меѓутоа, нели, со тек на години, никако тоа не е веќе. Светските фризери тоа многу одамна го знаеле и го практикувале, нели, машки да бидат добри фризери, добри готвачи, добри шминкери, добри креатори и така Да. натаму. Што кај нас тоа навистина беше бал во период кога јас почнував и сметам дека Хейт Сега- коментари од типот се навреди, од типот се на јас извинувам кај ставиме пип, чуден, лудак, женско петло и така натака. Дали се добиваш со тие коментари? секако дека имале такви коментари. Можеби не лично, меѓутоа да. Со оглед на тоа дека не прати нас воглавно многу млада публика, што можеме да им кажеме, Бубе, ова е твоја камера, на сите млади гледачи кои што сакаат да бидат фризери, но можеби се соочуваат во нивната средина со некои стереотипи. Не, сметам дека во овој период, нели, каде што ние живееме 21 век, веќе не постојат такви стереотипи. Тоа не радува. Така да среќни сме и треба сите наредни генерации да се среќни што воопшто живеат во ова време, каде што се им е дозволено и опуштено, нели. Никој не ти прави притисок и предрасуди и така натаму. Само треба да се има желба и визија за стварање на креативи. Филип? Дали си работел скришно тогаш, за да не те О, видат, браво. да не те осудува, да не коментираат и скришно. слично? Па да, во ред, види, тоа Тоа било време во домашни услови, не било тоа, не знам, во салон. Да, После тоа ти е. беше во салонски услови, меѓутоа во прво време било домашни услови. Така е, ама потом ќе збориме нели хронолошки. Стигнуваш до најпопуларен фризер во Македонија, најпопуларно фризерско студио. Тоа се вика Филип? Бубин. Така. Среќна ли е Аце мајка ти со оглед на тоа дека си ја работиш твојата професија од соничцата, дека си пејач? Па да, заради тоа што уште на самите мои почетоци, она ми беше една од најголемите поддршки. Заради тоа што моите почетоци се далеч на 2007 година. А, добро, не се како Бубе, 90-ти. Па која добро, реч? јас сум од помладата генерација. 90-тите. Така да, скоро 20 години ја работам оваа работа со музиката и се надам дека барем уште 50 минимум ќе ја работам. Убаво е чувството кога ќе се случи нешто вакво, дека мајка го поддржува својот син. Интересна годината која спомнам изненади, 13 години баш, кога си почел да работиш како фризер. Таа е твојата најтешка година во твојот живот, за жал, ја губиш мајка ти, но јас сум сигурен дека мајка ти денеска да била жива, ќе била многу среќна да кога ќе те видела дека го работиш тоа што најмногу го сакаш. 14 години стануваш фризер и баш таа година ја губиш мајка ти. Така. Ќе се оставам да ти го поставам следно прашање. Од што почина мајка ти? Карцином. Да. Што конкретно? Карциномна града. Мислам, знаеш како, секако дека е тажно и дека таа болка никогаш нема да... Имаше само Јасно. тренер. А твојот брат колку имаш? Мојот брат беше 15. А, тој е постар од тебе. Да. Така да, таа болка кон мајката, нели, секогаш ќе трае во мене, така да сметам дека животот е таков, некој е суров. Таа сигурно те Едно гледа, Зима, друго дава. таа сигурно те гледа и сигурно ти дава
среќа некаде горе од небото и ти посакува на вистина среќа и те чува, јас сум сигурен, од лоши неприлики, тогаш ти дете, затоа што повторно ќе се повторам, нас те прати млада публика и затоа сакам да бидеме мотивацијски настроени во оваа епизода. Кога ја слушна таа вест, дека починува мајка ти, како реагираше тогаш? Тоа почувствува, кој ти ја кажа таа вест? Секако дека моите најблиски тогаш што беа. Како изреагирав? Тажно, нормално дека не ти се верува у прво време дека е тоа така, Сум бил меѓутоа дете тогаш. Па тоа е тогаш, да, 13 години влага у пубертет, Пубертет, најтешки се тие години, најтешки. тинеџер веќе станува. да, беше на вистина тешко, не би сакал да се навраќам на Да. нешто што Падна ли во депресија? па за секоја за среќа во цела несреќа можеби е што не падна. Имав некој нешто што ме водеше, например работата ми се отвараше, ми се отвара нови видици, ново нешто, така да се дефокусирав на работата и можеби затоа сум, да кажам, солиден и добар фризер. Одлично. Што си во хороскоп? Идиот. Ју! Покрај тоа? Познак дупли идиот. Теше го. Значи овен. О, па затоа ти си вака јак човек карактер. А познак не знаеш. Не. Ќе зачунаме во текот на Да, да. емисијата. Аце, што имаш да додадеш нова тема? Па со самото тоа што го кажа Бубе, се гледа дека е голем борец и дека на вистина го има осетено животот и во тажна, и во позитивна, и во успешна смисла, така да ти посекуваме многу среќа и уште многу години да траеш и ние да се гордееме што во Македонија има такви успешни фризери како што си ти. Ова заслужува аплауз, ве молам. Да, браво. Интересното е тоа што и Филип има работено почетото со кариера како многу млад. Филип на колку години? Ја работам од 4-то деление. Значи тоа е 20 9. Да, со диносаурусите на назад. Аце ти исто, ти од тебе работиш? Да, Да, он си пее, ми рече преска дека од Да, од 2007 таму. од 2007 првпат на телевизија, инаку 2006 ми беше некој прв. Ја точно сум. Без телевизија си нас. Хронологија. Без. Да. Јас од мој 19 години, тој е далече од 2022. Така да, ај сега Бубе исто работи од многу млад. На 16 години Бубе го отвораш твојот прв салон, така? Да. Каде се наоѓал? Првиот мој салон се наоѓаше во Карпуш. Значи Карпаш 5? 4. Карпуш 4, каде што буквално значи го отворив на зезање. Нели, мојот чичко ме поучи, демек, еве ти дуќан наместен се, пробај, па ќе Тој ти видиш. го даде дуќанот Не ми фактично. го даде, не. Како Значи, не? ја веќе имав заштедено. Што да не ти бараше кирија? Не ми беше, него посредник беше помеѓу собственикот Аха, на готово, да, те разбирам, салонот да. и мене, така да не знам, можеби прва година тоа беше на своји 16 години, се пробав како е да бидеш газда, меѓутоа никогаш не го почувствував тоа у права смисла затоа што ја бев вработен. Така се, мислам, цело време ја работев. Значи, во тој период салоните се отвараа од 8 часот и траја до 9 часот се работеше. Така да баш беше еден напорен период кој што Мислам дете тогаш наместо да шета. да, нели можеби Ти си се посетил на тоа што Јас се посветив на тоа што го сакам и Мораше да го правиш тоа? Па, Од на финансиски начин- аспект? па биди. Финансискиот аспект никогаш не ми бил предизвик, дека не ми бил водич за нешто што го сакам. Знаеш како? Многу е битно, посебно во оваа работа, да го правиш тоа со љубов Така е. и да не го гледаш тоа како призма на пари, како што го гледаат младиве генерации денеска, што е навистина жално. Затоа што кога го правиш нешто со љубов, ќе го направиш најдобро што може, а после тоа иде наградата сама по себе. Така е. Аплауз. Во тие тешки денови добро зборувавме за тоа најголем, нели, најголема твоја животна агонија. И во тие години дека растеш и како дете и како тинеџер и кога отвараш твој салон, дали брат ти, татко ти беа твоја поддршка во животот? И како татко ти реагираше кога ти му каже дека сакаш да бидеш фризер? Кога му кажав, значи
Ме учеше на нула. Не. Значи моментот беше за мене беше навистина затоа што ја имам почит према моите родители, секоја сум имал и израснал сум во едно скромно семејство каде што почита према таткото секојаш било на највисоко ниво. Патриархат. По-патриархално, да. Така да, веројатно сум бил под стрес. Кога сум морал тоа да му го пренесам. Конзервативен беше татко ти? Па, така. 50-50. Во главном тоа е нормално, Да. за жал, нормално. Му кажам, што тоа јас сакам да бидам фризер, за разлика од твоите врстници кои што тогаш што не горе нешто. Значи, многу интересно се случи. Ајде. Ќе ви кажам една многу интересна Ајде. случка. Додека учев в школа, нели, додека бев во средно, учев во електротехнички центар. Меѓутоа, јас се префрлив вонредно во фризерско да завршам средно, бидејќи многу сакав да имам школа за фризер. Браво. И во моментот кога траеше трој трансфер, јас значи работев кај во одреден фризерски салон, каде што воедно бев и мајстор, да кажам, таму. И заработував солидна плата. Во тоа време, на вистина беше тоа Во кое време? 90-ти. Аха, добро. Татко ти дали го знаеше тоа? Не го знаеше, значи чекај, да стигнеме до... Да. Така да, значи јас се префрлам во средно фризерско, вонредно, а во меѓувреме работа. Значи јас секој утро со ранецот идам во школа, наводно, а ја идам на работа. И он не го знаеше тоа. И еден ден проаѓа нели време, не знам, месеци, прво полуедев, не знам, ова, и ми вика бе родителска нешто има да... Нема викам. Што нема? Значи, нема родителска и не знам како се случува да отиде во школа и, детево тука е запишано, вика, не знам кој му е класен, стигнувам таму и ме бараат по дневници, ги превртуваат сите дневници. Нигде те нема. Никаде ме нема. Значи, во еден момент му кажува, не знам како улетал, валјда педагогот или таму некој што ги води тие папирологија, и вика, испишано е ова дете, вика, со тој и тој датум. Леле, тоа беше, значи, шок за него. Како испишан, вика, сабајле го пратив у школа. Како секој сабај. Да. А ја, леле. И не знам како, дознава каде работам и се јавува на телефон. Јас се тресам, вака, не. Газдарица вика, ама вие не знаете колку е талентирано ова дете, да ме има сенс, многу знае со луѓе, баш ка премногу добро ја работа. И не знам како, и он се појавува тука, да ме ќе дојдам јас сега, ќе разговарам со вас, како вие сте можеле дете да го тргнете од училиште. Да го работите на некој начин. Да. Меѓутоа, на вистина ми направи добро и би сакал да ја поздравам. Таа е. Поздрави се, слободно иш. Татко ти удрено шамарче вроѓу? Не, за цела среќа, тука нели газдарицата кај што работев, настапи многу како мајка, како не знам, многу близок и најде начин како да го смири, да го убеди дека тоа е мојата... Роден си за тоа и тоа е тоа. Буквално. А ти има некоја штепено? Нормално. Нормално, не е нормално, ама. Традиција е Да. Мислам дека као дете сите сме израснали со некој човек. Аце, Јас сега би те прашал, заради тоа што кажа дека многу млади започнаа со оваа работа, кој клиент или јавна личност ти остана во сеќавање и ти има побарана некоја предизвикувачка фризура која што пример во тој момент не си ја почувствува, не си предпоставил дека ќе ти ја побараат? Па, која јавна личност? Знаеш како, низ годиниве многу јавни личности поминале, така да... Али вака дали се сеќаваш која ти беше првата јавна личност? Прва јавна личност? Да, се сеќавам како. Ката и Лара. Не. Јас- Владко и Силви Плевнеш. Оу, да. Значи, тоа беа едни пејачи кои што во 90-тите беа многу популарни, значи кои што оставија веројатно многу хитови и така натаму. И се уште прават, немам никакви
прекрасни Да, луѓе. топ се. Јас сакам да умешам малце да прашам, само кажи ми вака Бубе, имам чуено дека го имаш средувано, правено тоше пред концерти, дали е точно? Значи пред Мислам, концерти твоја екипа како Бубе. меѓутоа нели Тоше да. Беше личен фризер на Тоше Проески? Не бев личен, меѓутоа да, беше нели го посетуваше и он Твојот салон. студија, така да имавме некој начин, некоја соработка, меѓутоа да. Навистина прекрасен човек. А вистина е тоа дека порано многу луѓе го опонирале неговиот успех, били па биле завидно настроени кон него, а по неговата смрт сите одеднаш го засакале. Па, за жал можам да кажам дека Така. тоа е многу лоша одлика на многу луѓе кои што тоа го прават воопшто, тоа да и ден денес функционира. Не е Да. дали е Тоше и Као ништо ново е цело време, особено тоа кај нас. така функционира кај нас, така да. Еве да видиме Јас Ац. сум бил дел од таков тип на. Ти слушал вака некој да го оговара тогаш? Не знам сега, не можам да кажам конкретно одредени ликови, меѓутоа. Кажи си, нема гарество. Не би сакал да ги мешам. Да, тие работи, те разбирам, затоа те разбирам. што Било прошло, така Да. да. Животот иде. Истина дека минлина подобра иднина. Останат едни убави спомени. Апсолутно, така е. Аца? Па морам ја да кажам дека веста за Тоше Проески јас ја дознав на училиште, значи бев второ одделение и баш се сеќам на тоа утро. Заради тоа што јас имав желба да го запознам во живо и баш требаше да одам на неговиот последен концерт, али нешто сплетна околност и испрна да не отидам и баш кога слушнав таа вест бев шокиран како и што, но за жал многу пати јас сум кажал цената во човекот додека е жив заради тоа што после се е џабе од кога го нема тој човек. Иако Тоше Проески ќе важи за секогаш едно најголемите македонски звезди. Јас го имам татуирано Тоше. Лажеш. Не, е во подписот тука, автограм. Стварно? Да. Што пишува Александар? Подписот е тоа. Аха. Така да, според мене Тоше е пример како треба да изгледа, како треба да се понаша на Јавна лично. јавна личност, еден човек, пример за човек, така да. јас Апсолутно. секогаш ќе го следам тој. Бубе, кога сте јавни личност, тебе и Темилков е пејач, кажи ми вака, кој вака најчесто знае да оговара кај тебе? Например, си ужива фризерски третман и знае да... знаеш што, овој ме направи вака, ова ме направи вака, овој ќе има концерт, ова има тука филмова, има емисија... Види Филип, Филип, извини Давид. Не ме гале, Филип. Двајцата. Држи, не се држи. Може би јас сум еден од единствените салони каде што кај мене во салоне не е забрането оговарање, меѓутоа не функционираме на таков тип. Воопшто, не е само за јавни личности, воопшто и за луѓе кои што доаѓаат и го посетуваат нашиот салон. Секогаш тоа било забранета тема, значи наша работа како фризери секогаш ми била визијата дека ние сме доктори за коса и треба Така е. секогаш да коментираме за коса. Све што е потребно затоа што нема коса, значи ние како дијагностичари само тоа ни е обврска и работа. Ние немаме време за замараме со рекла казала и така натаму. Апсолутно, и тоа навистина е за почит и за респект. Дојдеме на тема која што е за жал важна од твојот живот, тема која што ќе мотивира многу луѓе кои што боледуваат од некоја болест, а ние само имаме цел да бидеме, повторно ќе кажам, мотивацијски настроени кон луѓе кои што си имаат некоја своја живота проблематика. Вирусен енцефалит. Добро го изговорив. Јас навистина не сум се соочил со оваа дијагноза, вака не сум прочитал нешто подетално и не сум слушал. Ќе ни објасниш што е ова и кога се соочити со оваа болест? Вирусен енцефалит или последицата е мозочен удар. Што подразбира тоа? Тоа подразбира парализа на одредени делови од телото. Тоа се случи кај мене, нели, цела лева страна ми беше парализирана. Меѓутоа, фала му на Бога,
Работата е таа која што ме воздигна, која што ми даде мотив како да продолжам и да најдам начин и во таква ситуација да работам и да функционирам и да творам. Кога се случи тоа? Тоа се случи пред 9 години. Значи 2017, 16-17. Така. Од што беше предизвикан тој, еве да кажеме, мозочен удар? Уште не се установи, меѓутоа, нели, една од главните причини веројатно е стрес. Во тој период ми беше многу напорен и навистина прв пат после толку години се почувствував премногу заморен. Значи имав некои, не знам, службени патувања, саеми, одвај ги издржав. Последно тоа е што се сеќавам. Секојдневни обврски, нели, тековно во салонот работа. Значи таа амбиција која што си ја гаал во себе за да создаваш, Да. предизвикува сепак Значи и на вечер било, нели, завршуваш со работа, продолжуваш на спотови, на фотосесии, реклами и така натаму, кои што траеле цела ноќ. После тоа нормално како секој млад човек си сакал да излезеш, да продолжиш некаде на по една пијачка, како што би рекле. Меѓутоа, цената од сето тоа. Цената од сето тоа. И се извинам ако сум безобразен, но еве ќе ти го поставам ова прашање твое да си го одговориш. Дали си имал пороци во тој период од твојот живот? Не, никогаш. Алкохол, цигари? Алкохол, цигари, мислам дека да, по некоја чашка да се напиеш. Цигари, да. Да, добро, Колку имали време од тој период, да. Цигара, секој наоѓа време, уживај. Да, Цигара, ајде да. цигарче, ај Да. паузата ја гледаш во цигар. А дрога? Не, Да. никогаш. Затоа што нели кога кажа тоа ноќен живот овој, па викам да не се Па не, случило. веројатно да сум го консумирал, можеби не би дошло до овој степен. Да, сепак тоа е една абсурдна тема и затоа ќе дараме да напол Филип кон сите нели гледачи, никогаш во животот да немаат пороци никакви, најмалце нели тоа убиствено нешто кажано дрога, така ли јаца? Да, заради тоа што тоа е најлошото нешто што може да се случи. Ali видиш што значи борба, мотивација, бубе пак е тука, бубе пак функционира, бубе шиша, бубе прави све. Синоним за храброст. Навистина е тешко да се соочиш во таков период, нели, први. Бубе, кој беше најстрашниот период? Тога извини што те прекинувам. Најстрашниот период кога доживеа таа парализа. Извини, каде се случи, каде беше ти кога го доживеа мозочниот удар? Па веројатно не бев. Тоа беше еден викенд кога решив да си го посветам на себе, така да бев во, нели, најблиска Грција. Беше некои празници се спојува и прв пат реков, еве, после толку години слободен сум, нема свадби, нема викенди зафатени и така натаму. Така да, баш кога највеќе се Отиде да се опуштиш, Да, одморче, буквално тогаш на враќање ми се случи. по пат во кола. Да. Чекај, ти возеше? Ја. Што збориш? Тоа е. Како си, и како, не можам да го сватам ова. Ти возеше од денешка, што почувствува? Кој бе симптомите? Изгубив свест. Се надевам дека не направи сообраќајка. Не направив, меѓутоа изгубив движењето на колата, би отидов сосема спротивно од тоа. Дали изгуби тогаш свеста комплетно и постоа? Не беше комплетно, полу. Меѓутоа, цела среќа што до мене беа моите блиски пријатели, кои што Значи не си бил сам во ред, да. Време е да те смениме. Што ја, у принцип, никогаш не сум дал некој друг да ме вози. И како се чувствуваше после тоа? Како? Никако. Ти однесе во болница пред Не. Значи јас си отидов дома, си легнав, утрената се будам, нели, звона другар, ајде те чекам во салон за шишање. И ја борам и нешто чудно ми се случува, устава ми се фати. Се плеткаш Да. со зборувањето. И сватив дека не ми е вред, меѓутоа го издржав и тоа. Викам, ајде, веројатно, моментално лошо спиење и така натаму. Ни на крај памет, Дека нешто се случува. После тоа отидов на работа, ми се десија моменти тука луѓе, она, и другаров го шиша ми вика, бе, што ти е, зашто така збориш? И ја викам, ајде, викам, и пробав брзо да зборам за да го занемарам тоа. После некој час приметив дека навистина нешто не е окей, продолжив во најблиската клиника.
И таму кога направи испитување ти кажа Диагностицира таму, предпоставувам. Па не беше, значи управо време не дали да ми дава погрешна терапија. Јо! Затоа што на жал Зашто ти дава терапија? За грип? за фатен нерв. не знам, меѓутоа не беше тоа, затоа што јас отидов во, да кажам, полуздрава состојба, ја не бев парализирање на нозе, отидов во клиника. Кога почна лечењето, фактички ја таму се парализира. Како се случи тоа? Со погрешна терапија? Ако не е тајна, зашто ти дава терапија? Памтиш ли? Не знам. А тие мислат дека е сосема нешто друго. Да. И кога веќе открија дека станува збор за нешто многу сериозно, тоа е мозочен удар, како ти реагираше во тој момент? Дали беше гневен? Не, значи веројатно. Тужеше ли таму некој доктор? Свете, нема правила во здравството, така да. Нема. Докторите За жал нема, полагаат хипотетички нема. Хипократова заклетва, меѓутоа Тој период мислам дека им соопштиле дека може нели да и да не се разбуди веќе дека нема надеж имаше и да бидат таков спремни за момент, се. па, Ама го ето. повикаа татко ми кога му рекоа вечерва ако преживее, добро е. Спремајте се затоа што очекувате го најлошото. Татко ти тогаш во шок. Па нормално, кој нормален би Родител, реагирал. да. Ти се разбуди. Тоа беше навистина едно убаво изненадување кон сите. Да, ви, знаеш какво? Мислам дека доволно збориме за вакви тажни теми, да збориме на малку посветло во тоа било прошло, така да животот иде понатаму и треба сите да наоѓаат начини како сите лоши работи што на било кој човек му се случуваат во животот, да ги стави зад себе и да гледа напред. Така е, се согласувам со тебе, само што ова е прашањето е последно за оваа тема, ако сакаш да ја завршиме, дали сега користиш конкретна терапија за подобрување кон твојата здравствена состојба, затоа што нели делумно имаш инвалидитет во Да, тебе? секако дека имам, моја терапија сега во моментов се состои од витамински терапии кои што го надополнуваат мојот. И само твојата лева страна е парализирана моментално, делумно. Кој процент? Во моментов, значи, ке мене беше 100%, така да сега веќе можам да кажам, чим веќе можам да се движам и да функционирам сам. Така, Имаме надеж дека еден ден тоа ќе се среди. се надевам со Господ напред. Аплауз. Па Бубен, нека ти се среќа, сам си одбра забавни теми, тогаш ќе те препуштам на Филип Петровски да ја одвие својата прва интересна игра. Јас не би кажал игра, тука е рубрика, така да таа се вика сум не сум. Хипотетички ќе кажеш тези некои работи кои што може би ти си ги направил во твојот живот, па ти ќе одлучиш дали ќе говориш со сум или не сум, дали си ги направил или не си. Филип, Ајде почнеме. Сум одбил јавна личност. зашто? Па, не знам за Секс фризура, или фризерај? Да, фризерај, Добро. кога сме тука онев. Така, да, за фризура. Па да, веројатно имало и такви ситуации, затоа што не сум можел да постигнам. Добро, сум Имало љутења, нормално. Да? Нормално е тоа. Сум направил фризура што после ја копирале други. Имало и такви периоди. Најлуда фризура? Најлуда. Значи, авангардата е тоа што живее во мене. И сакам авангардни, некои не својствени фризури носливи, значи, секоја сакам да е нешто различно. Не секојдневно. Нешто не секојдневно, буквално. Сум знаел дека секогаш сум различен од конкуренција. Па сум знаел, значи секоја се трудам да бидам поразличен, да не сакам да правам, да ги копирам некои работи кои што прво мене не ми се допаѓа копијата, секојаш е добро да си Оригинал си оригинал. Така. Така. Сум бил мета на љубомора и на сплетки. Тоа не знам. Веројатно. Знае, само не сака да каже. Знае. Знам дека знае. Така сите, ако сите знаат дека се мета, ама како глумат во емисии, како не сме се извинам Бобе на изразот, ама си бил ти оговаран 100 пати до сега, сама се срамиш да кажеш, така ли е? Па да, мислам дека нема човек што Има јас. Будали како мене. работи јавна професија да не е мета на оговарање. Дали Да. по-добро, дали по-лошо? Сум имал периоди кога успехот ми се удрил од глава. Па не, сметам дека секој сум бил нормален и не сум бил
тип воопшто моето размислување за тоа слава у глава никогаш не ни проаѓало низ глава дека такво нешто можам да направам за никого воопшто. Значи, в принцип не сакам да кажам да, јас сум не знам што, а всушност треба човек секогаш да е нормален и да биде на едно ниво, ако ја и ти функционираме на одредена линија и фреквенција, да ти остане на тоа. А не ако ме не ја главата, така. чим ја преминеме таа линија, проблем. Браво, браво. Сум заработил повеќе од колку што сум сонувал како дете. Оу. Па, може би можел повеќе, меѓутоа... Овој тука заработува. Овој У една вечер од него. Чекај. Слушај, Бубе, сега што е заработка, може ти имаш повеќе, дај Боже, се радувам. Аце, колку ти било сега кажи му на чичко ти Давид, на чичко ти Бубе, најголемиот бакшиш? 3200 евра во Германија за песната Пусти пари проклен. А Бубе за еден пар шишки колку ти било? Микрофон може да држи. Справедливи се тие цени. Може. Меѓутоа... Ќе му држам микрофон, Слободно, слободно. Меѓутоа, мојата заработка секогаш идела инвестирана во едукација, така да... Браво. Да, може би имал, не знам, станови, дуќани и не знам какви Колку стана имаш? коли. Немам веќе ни еден. Како немаш еден? Зашто продаде нешто? Продадено, да. Од кои причини? А во периодот кога се случија некои глупости, така да морав само да го продавам, така да Сега си подстанар или живееш? останат сум па сега. Сакаш да помогнеш некако финансиски или па себе си сакаш да си помогнеш финансиски? Сакав да помогнам искрено, така да воопшто не Со жалам. оглед на тоа Бубе дека секогаш живееме- помагал. Со Искрено, оглед Бубе Бубе, не во секогаш. хората. Да. Со оглед на тоа дека живееме во Македонија, дали беше измамен? Па, не знам дали е баш измамен или како другачие да го Разочаран? прикачам. Па да, може би разочаран, да. Ќе откриеме барем некој дел конкретен зашто станува збор? Па, мислам дека нема веќе што да се коментира тоа. Ќе му порачаме ли нешто на тој човек, на таа особа? Ми ке сасречам. Скроз така. Аце, пред Филип да си продолжи својата рубрика. Еве, тој човек да го направиме среќен, отпи нешто. Ајде. Нешто за среќен пут. Нек ти е среќен пут. Еве би ги поздравил се на одлична македонска песна заради тоа што во секоја наша емисија нашата публика обожава да ме слуша за некоја македонска песна, иако вечерот се малце настина, така да не ми замерат нашите гледачи. Ќе отпеам една тиквешка песна која што е многу популарна и актуелна на сите мои настапи. Абе, туј што отпе ми за човеков. Па сега тажен бил тогаш, сега да го развеселим. Абе сега го испраќаме тој. Многу добро. Так. Карала го мајка, уж со темјанички, уж со темјанички, царот неготински. Бубе. Ај послушај, Бубе. Еве. Браво, браво, браво. Филип, Сум работел и без пари за некој што немал. Да, најчесто. Затоа што парите никогаш не ми биле предизвик дека морам нешто да го направам за пари. Значи, во периодот кога имав трансфери, да кажам, нели, почнав од некоја многу ефтина цена на изработка на моите услуги, наплата, тоест на моите услуги, имало ситуации која, нели, бидејќи имало клиенти од секаде, да кажам, кои што доаѓале кај мене, меѓутоа една случајно, не знам како се сретнавме, имаше момент кога јас викам многу ја ценам и ја сакам твојата работа, меѓутоа останав без работа и навистина не можам да си ги дозволам твоите услуги. За мене тоа беше многу трогателно и реков секако повели не би сакал воопшто ни да разговараме на темата за наплата со тебе, затоа што пред сега тебе те ценам као клиент, као некој кој што можеби во период кога си имал работела, имала можности да си го приушти тоа. Сме биле двајцата среќни со тоа што она доаѓала кај мене, јас сум правил фризури, така да сметам дека не е секогаш по секоја цена нешто да се наплати, дека парите се битен фактор.
Многу е битно да имаш На човечност. човечноста да се задржи првенствено, браво. Искрено и јас Ова ретко сме најашите. Кога дојав во Скопје, не бев многу спремен, например, да платам за фризура било што и така, малце зараснав како трн и ме гледа Бубе, вика, бе, ти, вика, среќа, па вака си убаво дете, па вика, те вади лига, ама дај бе, дојди да те средиме, вика, да заличиш на човек. А вистина ли дека Бубо има 15-16 вработени? Па кога ќе влезеш таму, да, имаш тука те пречекува, друг ти зима јакна, после друг те седно те мие, он те шиша, друг те вака, така. Те мазни. Да, Интересна некоја анекдота вака за гледачите. Па еве, меѓу сега прва што ми текна, што ќе се сетам секако, нели, по еден период излегува нова козметика на македонскиот пазар, се појавува. Не знам, ампули за коса, за нега, ревитализација и така натаму. Имало ситуација, клиентот, пред да го почнам да го правам, да го средувам, викам, дали може да ви ставиме една ампула за нега да подхранување со многу витамини, која што ќе направи вашата коса да биде пресјајна. Значи сите придобивки ги кажам. И сега се нечкаме тука. Не, ајде наредниот пат. И јас упорно настојувам, ај пак. Не, ај наредниот пат кога ќе дојдам. Добро, и веќе јас се откажав. Едно време, ајде века стави ми ампула. А зошто ти толку настојуваше да ме ставиш таму? Затоа што знаев дека има потреба за такво нешто и знаев дека ќе има видлив резултат. Ништо за паѓање на коса или? Па не беше за паѓање или за нега и ревитализација. Премногу оштетена коса, премногу оштетена и дехидрирана коса. Со таа ампула, значи буквално се постигнуваше чудо. И после моето настојување, ја нели веќе се откажа све и ајде добро, демек ај стави ми ја. Имаш вртење ракавот и вика ајде стави ми ја, демек. Мислејќи дека ја ќе ставам инекција во вена. Значи ја викам не. Не, госпожо. Добро што не се Значи тоа беше буквално Чепче. да. Искрено. тоа баш беше лапс. Леле, добра, сепак ние кастиме со се за жал. Со се кастиме да. и затоа се оправдано, ама сепак на фризер било. Некој касење не е битно, него кажи ми, Бубе, сега, која е според тебе најтренд мушка фризура? И која ќе му ја правиме на Давид? Како ќе го шишаме Давид, што следва? Значи, моментален тренд, тоа што е сега актуелно, допред неодамна беше машкиот фейт, нели, синки на глава, од најкратка варијанта. Да, бе, тоа не Сега мислам. се оди на малку подолги варијанти, каде што има текстуриран. Ова ми паднала мене, зашто никој не ми кажува? Леле, срамата, добро се извинувам, Бубе. Па имаме помалку вода од тебе, па затоа ти како главен највише вода си ставил, нас не си исуше грлото со помали чаши. Па ја кога ще гледам од тука тебе ти е пуно чаша. Ама тебе ти е поширока, па затоа така ти се ги гледа. Пошироко за пошироки луѓе. Бубе. И, значи, потекстурирани коси, некоја средна должина е малку актуелна оваа сезона. Може тоа да биде збогатено со некои плагини, нюансирања, да има ефектирани, нели? Моментално е исто актуелна тренди фризурата Old Money. Така, да. А кај жени, бе? Кај жениве оваа сезона, значи, се оди на постепенување, каде што ќе добие текстурирање и многу волумен. Значи, волуменот е модерен, значи, во секаков тип на должини, каде што може да бидат во локни, во добро фенирање, каде што ќе се осети дека што навистина ми се допаѓа овој тренд, затоа што ја покажува онаа убавина што ја има косата. Дали е Бубе следнува стереотип или вистина дека ако мажот ја бојадисува, односно ако ја фарба косата народски кажано, дека ќе му опадне? Значи, премногу е тоа клише да кажам, затоа што бојата во поново време, мада и од секогаш,
во својот состав содржи ензими кои што ќе го поткранат, ќе му дадат сјај и живост на влакно, а дека А хидрогенот? не, хидрогенот само помага да работи бојата. Јау, а хидрогенот не оштетува косата? Значи, правилно хидроген, вака, значи, поред да почнеме. Бојата не може да работи без хидроген. Зашто? Затоа што таа прави оксидација која што ги отвара кутикулите, хидрогенот ги отвара кутикулите на влакното, каде да може да навлезе бојата, за да се добие нијансата која што ја посакуваме. Така да само несоодветен хидроген, нели, може да предизвика оштетување, меѓутоа тоа ние како фризери правиме добра проценка и точно знаеме како и што да аплицира. А Апсолутно. дека оштетува не би рекол. Океј. Пред се што е прекумерно. Значи ова е мит фактички, еве ние тука го разрушивме тој мит. Проблем кој што за жал се соочува денеска се повеќе и повеќе женската популација, тоа е женското паѓање на коса од X причини, стресот можеби. Совет за тоа? Стресот е една од најголемите причини за опаѓање на косата. После тоа веќе има, нели, здравствени, самиот организам од здравствени тироидија и така натаму. Моменти кои што прават предизвикување, меѓутоа ние како фризери Значи фарбите не играат улога за опаѓање на коса. Не, воопшто не може. Добро, еве да им кажеме на улога. сите, да. За да се спречи таков, за било каков тип на опаѓање, најдобро е да се направи диагноза каде што ќе се даде добра проценка. Препорака е, нели, првенство пилинг да се направи на скалпот, да се исчисти од сите прљавствени природни радикали кои што devуваат низ воздухот. Да, и често треба да се посетува фризер да се направи баш квалитетна нега на таа коса, сепак, да дојде кршење на влакно и слично. Сега, кога ги добив овие совети, нели, за сите наши гледачи што треба и да прават за негување на својата коса, тоа е, нели, најдобро е дорад во Бубе Ин, така ли е? И кога дознавме дека фарбањето е само мит за опаѓање на коса, да видиме што ќе одговори Бубе на рубриката која што ја подготви Александар Темелков. Браво! Ама без Стив јутење, Джобс. пољак стојат. Абе не, носи си ги, шо му ги даваш, земи си А ги. ја си е поносам, малце. Па што си за нас, шо му ги даваш? Така. Носи си Само ги малце ти. подспушти. Одлично. Так. Само можеш му Ти ми дигнеш го беј. сплеска носот. Ајде, Бубе, значи веќе ти јаста рубрикава. Така? Да. 10 е, ама потајно и ретко ти изневерува. Што би кажал ти на ова? Кој број би го дал? Од 1 до 10. Тај да ми заверува. Кет. Швалерава. Па добро, да, единица. Блакец. Па добро, и народ си кажа на секој ден граф не се јаде, така да. Тоа е тоа. Ди да се случило, Бубе, некој да ти изневери? Па, во принцип не сум дозволувал такви работи, меѓутоа веројатно, не знам. Уау. Јас Ако се секогаш деца кажувам борба. дека ако не дознам, тоа е исто како да не. Сега, боже мој. Леле. Интересна теза. Филип? Дали тебе ти се случило уствари некој да те изневери? Да. Како бе, да? Кој, зошто, како и каде? Али не ради вако, ради Величина. Не знам ради што, ама ми А има воопшто како изневерување, како Како партер, на партер алудираме ни цело време. Ето, да си има десено, ама ете, не Па мога да, се- во принцип такови типови да Ама види сега. тоа ги бришам. да речеме млади сме вака, така би било незгодно ако имаш на пример, знаеш, 30 плюс, па тука да се дешаваат такви ствари, onda ќе се прашаш дали е до нешто друго, Ништо не onda може биде до тебе, да самата особа треба да биде според мене, да. тоа е А за тебе болест. ти си имаш случајно? Па види, во глобала јас сум бил дечко кој што брзо ги менал девојките, дур не бев оженет. Брз и бесен бил. Значи си имав кажано во некој мој претходни интервјуа, баш и еве тука во Icon Show, Па наравно. дека сум бил со преку 50 девојки, Браво, мајстор. така да не се давам на многу помлади од мене, така да има многу што да научат од мене, заради тоа што никогаш не сум бил јас причина
што сум се разделил од таа девојка, така да морало да има причина од нејзина страна, па што сум морал да тргнам. Значи ти си ги тргал. Да. И си ги тргнал. 99,9%. Која била вака она староста граница која тебе ти е лимит за да ти биде емотивен партнер? Па види во глобала Постаро или сум бил секогаш со помлади девојки, Мало пиленце. Да. но Калче. некако ете, во тој момент и така ми се ределе, едноставно сами ми се лепеле А во која била магнет. најстарата? За најмалата знаеме, тој е твојата супруга 15 години. А најстарата жена со која си бил Ого. интимно? Повеќе од тебе. Значи најстарата девојка што сум ја имала 20 години. А мам беаца. Да. Ја би сакам да кажа 40-50 само. Ја че го Колку ще има бубе, мислам Филип. Птен го остаре пред време. Ајде, продолжиме ние. 10 е, ама не ги ми ја забите. Лош. Многу лош. Има некои гадни здивови. Труе корне. Отвара уста ти паѓаат и веќе и бркови. Не може да се отсаде. Нула, минус. Чекај бе, нема одговара дека си каже човек. Мислам дека во 20 Оче 10 години која? такво нешто не би требало да се дозволи. во- А дали ти некогаш си се соочил со такво нешто? О, најчесто. Како бе, Кој ти најчесто? бил Па вака нај... имало, значи никој ке се натепа, лук па ке ти дојде. Супер, супер. И како реагираш во тој момент? Не е супер, тоа е тажно. Ковид маска. Како реагираш? Значи, мојата професионалност нема да се смени. Останува на исто ниво. Тоа е, некогаш трпиш. Сва среќа нели имаме и маски, па можеме и со маска да работиме, така да се наоѓа решение. Меѓутоа, навистина е непријатно. Многу непријатно. Да, во 21 век каде што има четки специјални за четкање на заби, Непријатно искуство како и да. пасти, така, Вакала, вака, така. Орбит, Airways. Така. Океј. 10 ема не се тушира често, има влакна подмишка. Леле, кај ги најдовте, Не сум јас со вас. значи, Не сум јас. одвратно. Најмногу што се воопшто не ми е пријатно со такви Кој ќе дигне мишките прцли. ужас. Плетенки, опа. Не, поред плетенки, се меѓутоа хигиена. Абе, плетенки е под многу мишка битна. мисли. Од ваклата си направиш плетенки. Под пазури. Одвратно. Тоа е. Многу неубаво. Така. Продолжуваме 10, ама има пороци. Која оцена би ја дал? Сметам дека секој човек во животот си има некој порок. Така да, окей, и го оправдувам и не го оправдувам. Ај се кладем у 100 евра дека нема. Аца, например, нема ниту еден порок. И Филип, устори, нема ниту еден. Па не, не нема пушам, не пием, не поред, ама не можеш да го сфатиш како тоа дека е порок. Не, па нели пороци се оние Порок најтешки? само за тешките работи. Па така. Секој има право на свој живот, така да ако одлучил да се труе, да се дрогира, тоа е Нека се право, отвори до негово крај и право. тоа е да. Добро, јас сепак ви дала да апел, еве Филип, ќе дараме да и бубе ситуација. Младите тоа да не го прават, да не посегнуваат по Да, пороци, посегнуваат. значи да не помислуваат на дроги и на такви Ево глупости. јас на Совајле станам у 6, идам тренирам, идам на тренинг, работам, тоа Здрав е цело време живот, здрав дете. живот, да. Сокчиња, витаминчиња. Али факт е дека Протеинчиња. да. Не мора да значи дека јас ќе живеам подолго тој што се другира или што пие. Али ако сгрешиш дозата, ќе видиме баш дали ќе... Така е. Да, Аце? 10 ама вози фичо. Окей. Кој број? Како мислиш? Кој број би го Од дал 1 на до таа? 10. Па, нека биде 10. Браво. Затоа Браво. што сметам дека толку се можностите и тоа е тоа. Материјалната Не треба состојба не игра улога. Браво, браво, браво. Ова е И добар сепак состојба. фичото е наш најлегендарен Па автомобил да. во поранешна Така. Македонија. Југославија. Југославија. Леле. Се шего. Аца? 10 ама помлада е од тебе 20 години. Од собата. стотка. Па така, значи... Полека, земи воздух пред да почнеш. Немам проблем со тоа, меѓутоа малку различни се сваќањата и гледиштата за животот, за самата смисла на животот. Така да
Зависи колку самата таа личност е развиена. Дали Дали меѓутоа голема е разликата воопшто и да те Ајде Бубе, кажи колку години имаш? 90. Варливо лето 90-то. Што? Не, сега јас вака по претпоставка моја заради тоа што Ајде, секој ако погоди, Бубе ти ти ме чака. кажа дека си почнал 90-тите години. Добро. Значи мислам дека си или 80 или 70, 80, 90. Не е 80, не може на 10, почнал на 13. Але види 90-тите, повторно широк поем. Не знам Бубе дали е колку 91. Катерина Шахтанска. Катерина Шахтанска е 80. Бубе е постар од неј за 2-3 години. Значи 77. Така нешто според мене. Ја го старевте вие многу. Значи, не, Остаревте. Ја претеравме? ја претира. Е, Значи, па овој Давид не размислил што ќе каже. Ти си крив. Давид само намитнува. Е, Ќе па, го средиме. Добро, значи Бубе ти си 80. Не. Него 81. го стареете Не. многу. Да не играме крижи миши, да не се 85-та. Крижи. Енигма. Филип кажи. Смеем ли да кажам? Толку ли е тоа бит? нема беселка. Како? Нема беселка, Не, нормално. ама сметам дека е. Добро, во ред, Нема готово. дрска, нема Готово, да ги- така. Аплауз за Бубе во секој Али случај. јас би ти дал комплимент дека не изгледаш повеќе од 30. Исто се согласувам, така е, така е, бе, нека ти- пишете гледачите коментари, баш колку години му даваат на Бубе. Аце ти ми спомна таму за 20 години, уште нешто повтори го прашањето? Ама малце има и технички грешки у куцањето на прашањето. Тоа што 10 е, ама е помладата особа 20 години од мене, така е поставено прашање. Значи, особа, Да. ти не алудираш пол, која е твојата сексуална определба? Како? Која е твојата сексуална определба? Мојата сексуална... Ќе одговориме или? Како мислиш? Не те разбирам. Која е твојата сексуална определба? Стрейт? Добра. Паце таму тој што пишал, напишал особа, затоа мене ме падна чудна. Технички грешки. Техничка грешка. Што да правиме? Аплауз. Но тука сите сме културни, мислам дека направивме Бубе добро шоу. Пак секако. Начитавме теми кои што дефинитивно ќе бидат, како што кажав, ја самиот старт мотивацијски настроени кон сите гледачи, така да уживајте во остатокот на вечерта и уживајте наредна среда во Icon Show, затоа што имаме навистина нови прекрасни гости. Филип, одјави емисијата. Како нов тука јас да се одјавам. Ви благодарам што не гледавте. Имајте убав остаток од вечер. Така да роден ден ми е, може да пуштите некоја песна таму да ми светот се, позади. последниот крај ќе ни отпее Ајде песна. за крај да ми да ми отпее некоја Среќен песна. ти рожендан, сунце наше драго, радосна се песма чуе, весели Баси смо го учела, ноќе баси сви, го учела. твој рожендан прославямо, буди сретан Филип ти. Баците се Ти учела, бре, благодарам, луѓе. да. Роден ден му е баците се учела. Баци го учела. Сега баци го. Аца, дали треба да баци Тој ти го учела? баци учела. Па сега тоа е негова одлука, ја не можам баци го, никога. Јас го бацам, ама баци го... Дојди да го бациш се. Многу си баци. далеко од маса. Дојди ваму сега да го бациш. Да, се ако треба ќе поминам брда и долини. На нудистичка плажа ќе оди. Апсолутно. Која е сега твоја? Еве, Баци го и ти. мене овде кај пошто ми е роден ден. дај тебе ќе те баци. Леле. Ма, не, далеко си. Ќе ми го кутне микрофончето. Се гледаме следна среда. Ви благодариме, драги наши. Се надам дека се забавувавте вечерва заедно со нас. Продолжете да ги следите нашите емисии и секако да уживате заедно со нас.